со преведување за востранство. Така што веќе имам информации дека многу од тие наши завршени студенти аплицирале таму и веројатно најпрви на одат на обуки, но веруваме дека ќе влезат во најтесен избор. Што може да очекуваат средношколците кои што ќе одлучат да се запишат на филолошкиот факултет во поглед на условите кои што ги имате како факултет, бидејќи сместени во кампус 4, едно интересно место, специфично, и многумина го коментираат како интересно, но не само како простор, туку и од аспект на оно што може да се понуди и од другите услови за студирање. Така. Да, кампус 4 е навистина импозантна зграда, која што просторно ги задоволува сите критериуми. Имаме доволно предавални, со амфитеатар, имаме добро опремена библиотека, која што ја збогатуваме, или никогаш една библиотека не може да биде сосема опремена, таа постојано се збогатува, ја збогатуваме и благодарение на соработката со странските амбасади, пред се со турската, со италијанската амбасада, со германската амбасада. Понатаму ние можеме исто така да се пофалиме дека од оваа година успеавме да опремиме и веќе студентите ја користат лабораторијата за консекутивно преведување и толкување. А тоа се оние студенти од преведувачката насока, која што е опремена благодарение на средства од Универзитетот Гоце Делчев. И со тоа студентите веќе можат да навлезат во сите нијанси на изучувањето и на странскиот јазик за кој што се определиле, но и да ги усвојат и да ги усовршат сите техники на преведување и толкување, за да можат утре на пазарот на трудот да покажат и квалитета. Како се наставниот кадар, што може да очекуват од тој аспект, бидејќи и тоа е важно, колку што знам и дел од оние кои што завршуваат имат пак сон да останат и на факултетот да работат, колку има потреба од кадар и во иднина и овде. Така. Во моментов филолошкиот факултет располага со еден редовен професор. Понатаму располагаме со 8 вонреди професори, со 9 доценти, понатаму имаме лектор, виши лектори повеќе имаме, кореспонденти, асистент докторант, така што сите наши помлади колеги, така да речеме, работат на своето научно и стручно усовршување, се учества и на конференции, и сите тие се веќе запишани на докторски студии. Исто така, наши студенти кои што студираат на постдипломските студии веќе покажуваат солидни резултати и ние во нив ја гледаме всушност и иднината на филолошкиот факултет. Претходно кажавте, можности за вработување има на многу места со оглед на тоа дека и лектори се потребни и во образованието секаде. Меѓутоа, мислам дека оние кои што сакаат да се запишат, уште како ги интересира начинот на кој што се реализира образовниот наставниот процес, посебно од аспект на односот на теоријата и праксата. Како е овде, како се реализира процесот, колку има пракса за студенти? Да. Видете, ние сме факултет, значи, што ми има наставна насока, многу разбирливо е дека мора да имаме пракса, и тоа во основните и средните училишта во Штип. Нашите студенти и од двете насоки, значи и од наставната, и од преведувачката насока, уште од прва година имаат клиничка пракса во основните и средните училишта во нашиот град. Меѓутоа, во четвртата година, студентите од наставната насока во основното училиште Ванчо Прки во гимназијата Славчо Стојменски реализираат и методичка пракса, значи тие таму следат часови од тамошните професори, потоа одржуваат и самите часови под надзор на нивниот ментор и на крај таму го полагаат оној завршен испит по предметот методика и на тој начин веќе се здобиваат со искуство за нивната идна определба како наставници. Значи ли тоа дека факултетот има подпишено договори за соработка со дел од институциите во држава, образовните, или се работи на поединечни постојани соработки кои што се на кратко трајање, или има договори кои што се за подолг период? Ако мислите на училиштата во Штип, да, ние како универзитет имаме подпишано договори со училиштата во кои што нашите студенти реализираат практична настава, да. Сонот на студентите секогаш кога се запишат е и да заминат во странство за време на студирањето, дали преку Еразмус програмата или преку други програми, колкави се можностите преку филолошкиот факултет да го остварат и тој сон? Така, освен преку Еразмус, што веќе заживува од година во година и интересот е навистина голем,
Нашите студенти имат можност да заминат во странство преку голем број на асоциации. Например, има еве асоциацијата ДАТ, тука би ја спомнала, која што ги обединува оние повеќе европски универзитети, каде што нашите студенти преку лето можат да заминат на летна пракса, летни школи, каде што освен настава, тие се запознаваат и со културата на државата во која што одат. Што уште еднаш докажува дека навистина филолошкиот факултет, како факултет на кој што се изучуваат јазиците, странските јазици, представува мост кој што ги сближува културите и цивилизациите. Во поглед на научната истражувачката работа, како е состојбата на филолошкиот факултет, посебно со оглед на тоа дека можете да понудите услуги во поглед на полагање испити и добивање сертификати по одредени јазици. Да. Прашањето се однесува пред се на Институтот за јазици, кој што постои во рамките на филолошкиот факултет. На Институтот за јазици, значи, се издаваат потврди за познавање на странски јазици и ова е нешто што ќе ги интересира сите граѓани на нашиот град, па и на Источна Македонија. Освен тие потврди за познавање на странски јазици, кај нас граѓаните и сите заинтересирани лица можат да се пријават за следење на обуки по било кој странски јазик, да добијат сертификат. А оно што е ново од минатата година, така да речеме, од месец септември 2014, е дека ние веќе имаме подпишан договор со Британски совет, кој што издава меѓународни сертификати за оние испити на Кембридж, како што се PET, APTIS, IELTS, со оглед на фактот дека сега во новиот закон, значи, поседувањето на ваков меѓународен сертификат е од круцијално значење, за посебно за јавниот сектор и така натаму. Тоа е нешто што ги интересира сите јавни службеници, така да кажеме. И еве оваа информација, тука ја упатувам до цел Штип, во сите граѓани, и не само на Штип, тука и на Источна Македонија, дека Универзитетот Гоце Делчев е веќе регионален тестинг центар за сите овие испити на преку British Council или Британскиот совет, кои што издаваат меѓународни сертификати. Исто така, оно што е интересно, ние имаме поднесено апликација и до меѓународната асоциација АЛТЕ, која што исто така издава меѓународни сертификати по другите јазици, значи претходно беше за англиски, и каде што исто така сите заинтересирани лица може да следат обуки, кога ќе се подпише, се разбира, кога ќе ја добиеме апликацијата, ќе може да следат обуки по било кој странски јазик и македонскиот јазик како странски исто така за странските студенти и да добијат меѓународни сертификати. Библиотеката ја споменавте во еден дел од разговорот, но мислам дека можеме да и посветиме уште малку време, бидејќи во кампус 4 е сместена библиотека со можности кои што за студентите уште како се важни. Нешто повеќе за библиотеката на кампус 4? Како што кажав и јас, значи ние постојано работиме на нејзино збогатување. Во соработка со италијанската амбасада и со италијанскиот амбасадор, ние добивме една голема донација од 100 книги од италијанскиот јазик, книжевност и методика. Потоа тука би ги споменала и турската амбасада, кои што донира голем број на средства, наставен дидактички материјал. И исто така, секој од професорите работи на тоа да ја збогати библиотеката. Меѓутоа, со оглед на фактот дека ние имаме електронска библиотека, каде што нашите студенти бесплатно ги добиваат книгите, и тоа многу придонесува, се разбира, за нивниот наставен процес. Секогаш ќе се работи на збогатување на библиотеката. Како декан на филолошкиот факултет, што би ми препорачале на средношколците кои што сакаат да се запишат на филолошкиот факултет, што ги очекува овде? Овде пред се може да добија, значи, квалитетна настава која што се следи преку најсовремени наставни методи во современо опремени предавални. Можат да се добијат со диплома за дипломиран професор или преведувач и толкувач, можат да го продолжат своето образование на постдипломските студии, на било која студиска од студиските програми кои што претходно ги споменав, може да се запишат исто така и на докторски студии. За збогатување ние на наставата, и ова би го споменала, ние каниме и, значи, не само наставници, како од Македонија, туку и од странство. Имаме лектори од Италија, од Турција, понатаму, еве од Германија. Еве за следната година ние веќе имаме договор подпишан со Универзитетот во Воронеж и размислуваме за ангажирање на нас, стручњаци од практиката и професори,
по руски јазик. А се разбира, размислуваме да ја кажеме и таа идеја за отворање и на катедра по руски јазик и книжевност. Значи тоа е нешто што се планира за воиднина. Верувам дека дека ова ќе биде доволно за сите заинтересирани студенти да ја препознаат својата иднина на филолошкиот факултет и ви благодарам за разговорот. Ви благодарам и вам. Јас само би сакала да им порачам на нашите идни студенти дека еве да го завршиме овој разговор со една мисла од Нелсон Мендела дека образованието е намокнато оружје за промена на нештота на подобро во светот. Меѓутоа секогаш кога ќе се определат нашите студенти за образованието, треба да се водат и од таа мисла, но и да го следат своето срце, да ја следат својата внатрешна интуиција и да се впуштат во онаа голема борба што се нарекува живот. Значи тоа е препорака до студентите дека не само што ќе добијат образование, ќе добијат и многу повеќе, не само диплома, туку многу повеќе на филолошкиот факултет и ќе се чувствуваат убаво како студенти. Тоа е добра препорака, се разбира, ние го завршуваме со овој разговор посветен на филолошкиот факултет и на можностите кои што ги нуди во пресет на уписите 2015-2016.